500 лайкови за видео кај шо возам, да ме учи брат. 700 лайкови, значи 700 лайкови и пробвам цигаре во видео, значи пушам цигаре во видео. Окей, значи дредно јас да ви кажам дека пушам цигари. Јас сум Нигикс, добро е дојдовте во ново видео. Прво поздрав до овој човек, до Саши, ти да си поздравен само долу коментари со хештег Нигикс ем најака фамилија во Охрид, а и по широко. Значи, луѓен, денеска сум многу среќен заради тоа што прво видео ми дојде до 1015 лайкови конечно има сега. Значи, тоа видео е каде што јас се мачкам со Нутела, пишете со што друго се мачкам, тоа со женска ми што треба да снимам, ќе биде снимано као, знаете, се мачкам и со неја со Нутела, само финтава е што сега сум в карантин, таа е в карантин. И нема да се видиме ни јас ни та, и нема бацки. Денеска правиме Q&A со мојот нов телефон. Имам нов телефон, да. Обавезно фоловнете ме на Никикс Вапер овде, за да учествувате во некој следни видеа, обавезно да ме фоловните тука. Обавезно лайкнете о видеа ово, да видиме колку мој ме најмногу лайкој, што би се рекло. Мада се, за нас немат граница, искрено, за нас немат граница во последно. Одиме на моето стори, што вие нема да гледате се скрин рекордер, зато што нормално нели вие неките се гледате некој од вас сака да се гледат, мада немат везе. Вака, позме дали си алергичен на нешто, на женски. Nikix.IQ69, голем поздравот од тебе или до сестра која го иде да одржи фанпејџо. Позги од мене гледачи ве Road to 4K. Значи газиме до 4K и ноно голем поздрав, тоа е од гледачи ве. Не, како иде? Вие гледачи имате поздрав од ноно. Да. Дали прдеш од духот на храната? Перо, дали си реален брачо ми пречмуваат? Дали си ти нормален што прежмуваат? Јави се на број 666. Дали сате да се јавам на број 66? Ми е страв да направам некоја грешка или нешто погрешно. Така да во следно видео каде што ќе прам предизвици, таму ќе се јавам на 666 да видите дека имам газ. Е, не, не, ам, чекај. Добар сум. Дали ќе има нова песна за скоро? Па април, ако нормално дека, ко секад, ако помини това со карантинов со КВ, знаете, значи сигурно ќе има нова песна и то најаката со досега песна што е излезена. Втора строфа грмит, значи не сте свесни. Колку девојки си имал? Девојки не сум имал затоа што сум алергичен. Има женска анонимно. Женска можам и да имам, а можам и да неам. Јас си местам како кастом, сваќате, значи најдолу е вака како неам, сега имам, сега неам, сега имам. И ти престанал да снимаш да ти дадат некој 1 милион долари. Најак си жими се. Не, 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 вие сте најаки така да. Дали би престанал за милион? Што знам кога да ви кажам, искрено не би годал каналов, затоа што ова не е што го имаме изградено сега, тешко се гради така да не би рекол. Не, искрено. Дали имаш пушиш цигари? Дали имаш пушиш цигари? Изгледа Саша ме праша, дали сум имал пушено цигари? Значи, одговорот е дека само кожни. Дали мислиш дека некогаш ќе стигнеш до 100, не те пратам од почеток, ама сега те пратам. Искрено, до 100.000 не ми се верви, затоа што тоа е бројка што стварно на се сон вид буквално, затоа сакате као, еј, Никикс 100.000, а Никикс све му викет онде. Шо значи дека тешко, мислам тешко, не тешко, туку не ми се вервит. И дали мислам, не мислам дека ќе стигнам до 100.000. Дали ме сакаш, плиз, поз, на сите ве сакам, не ве делам јас као, еј, ово е ваков, ова е она е таков. Не, на сите ве сакам, да знаете дека најмногу ве сакаме. Дали му имаш кажано на брат ти дека е педер? Брат ми е педер или јас сум? Не е прашање, ама те мразам од дното на душата. Еј, што да правам се? Мај да опресечам овде. Дали пак ќе снимаш видео во кое ќе оценуваш изглед на твој фанов? Да, тоа ќе биде пак снимано затоа што јас сум најакиот доктор устварен за тој серијал. Колку и други ве да опраат, не е Никикс, сваќаш, она, Никикс е тоа што го прави. Значи немој друг. Јас мислам бар. Јас мислам, некам јас да палам. Кој број патики носиш? Позме. Број патики 41, 42, зависи која како. Дали ја имаш изгубено невиноста и нема допишан овде, ама невиноста мислам ен доктор кој ми опикна прстот в газ. Добро. Дали некогаш си прднал на час? Мислам да, искрено, искрено. Сад колку и да е смешно и свето, али да, зошто не, па тоа е нормално. Кога си имал прво пијанство? Не, не подржавам прво пијанство, ниту пак сам да го имам. И ниту пак се надевам дека ќе го имам, затоа што тоа не го поддржувам искрено. Дали би имал женска друга националност? Па искрено, гледајте, иначе овде ми почнам и растит
болче, што значи дека не ги се влегви во пуберта. Зошто а не трејте наставно, ако ја сакаш ти, нема врска дали да речам друга националност, дали не се немојте се разберите, ама ако се сакате све ќе биде така да никек с некој она е профи за женски. Изглед. Тебе ти давам 69-ка. Тебе ти давам 69-ка, искрено, само касно ме запрати, требаше ми одеш бројот. Брат, кога нова песна? Нова песна Априлов и ту најак бум, искрено, мислам дека ќе биде. За сите вие што ме гледате и од порано и сега што пачвите, мислам дека најакиот бум ќе биде од јутубери ви, искрено. Искрено јас се надевам за тоа, затоа што тоа изненадување што е во песнава, не го пред секој. Баре јас тоа го мислам. Би бил диджеј. Па искрено да, она интересна работа е тоа да си диджеј. Зошто не, така? Колку девојки си имал до сега? ПС, најдобар си и те сакам. Па, девојки неа, некем дио. Кај неки девојки, некек зврат кјоти зад не се, значи лажиш на секоја. Дали вервиш дека ќе стигнеш до милион субс? Милион субс. Јас нема да стигнам до 5000 суба и ти шо ми викаш до 4, јас нема да стигнам до милион суба. Се научи да возиш кола? Не, вато, ту пайзер најголем за кола. Значи, таку фатиме, се возиме во... Чено шо го имам, јас мислам дека прва бандера е моја. 500 лайкови за видео ке шо возам, да ме учи брат ми, само после карантинов да поменит. И тоа би било јако 500 лайкови да имат за тоа. Пошо многу ме прашите као пушиш сигари, дали си се испијанал. 700 лайкови, значи 700 лайкови, и пробвам цигаре во видео, значи пушам цигаре во видео. Иако тоа не оподржувам, не го правам тоа за лајкој, туку да ми ја видите мојата реакција као а не ги спуши цигари овано. Го сакаш твоите фанови колку? Изгледа сакаш да напишеш као колку ги сакаш твоите фанови. Моите фанови, значи немој да се опишеш колку ги сакам затоа што fucking gonna, немој да кажеш нешто такво као колку ги сакам. Ако кажам колку? Милион ги сакам? 100%, 100%, 200%? Нема да се опиши до никик своја, никик своја. Некото е што не сум јас тука главен, вие сте главните. Ако вие мене ми давате поддршка, буквално ќе останиме за секој па два какви шо сме. Дали си преварил некојаш девојка? И да, да, сум преварил девојка, затоа што еднашка бев со две. Никик са нема девојка, тоа бил со две. Оди таму. Не, шала на страна, сериозно беше то, со две бев. И она, не знаев дали та другата девојка која шо бев со првата, не знаев дали то вистина знајд дека сум со две. И морав да ја признам, јас неизе и ми ја закачи. И ми рече готово, немат појќе опроствење. На колку години си имал прв пат девојка? Зашто ве толку ви интересира то? А, чекай, седмо одделение, осмо одделение, ти се 13 години. 7, 12, отприлика 11, 12 години. Јас мислам дека така беше, околу 12, 13 години. Дали би раскинал со девојка ти за да идеш со мене? Не го подржувам искрено сега тоа као една си една, со таа една можеш да правиш за све муавет, а тоа ако раскинеш со... Шо знам, не знам, не знам, не знам, не можам да дам овој одговор. Ама би било не, искрено да ми дојте Мија Калифа да ми рече на мене, ај раскини на девојка ти за да дојш со мене, мислам дека би било не. Ама само мислам, само мислам. Ме сакаш? Тебе најмногу те сакам со помфритов ова, о, да одам помфритов. Оке, луѓе, тоа е тоа, јас ќе кажам своето, лайкнете се, мислам, се надевам дека малце појке ме запознаевте. Лайкнете туше нашка, сабскрајте се, останете нигик свем најака фамилија во Охрид, ај по широко. А ние се гледаме во следно видео. Рапапа, па и рра.